Почитувани наши сограѓани, се наоѓаме во најстариот дел на наше Тетово. Оттука започнала историјата на Тетово, па заради тоа и ние ги започнуваме теренските активности токму од овој дел на градот. Знаејќи ги проблемите што со години ги мачат жителите од овој дел на градот, во нашата програма предвидовме изградба на два резервоари за вода за пиење со капацитет од по 150 метри кубни вода над населеното место Колтук и Певчина, со систем за филтрирање и хлорирање на водата. Со завршувањето на овој проект ќе се стави крај на проблемот со снабдување со вода за пиење за жителите на Колтук, Два Бреста, Певчина, Поток и Дреновец. Реконструкција на улицата Гоце Делчев од спој со Иво Лола Рибар до црквата Свети Никола. Реконструкција на улицата Гоце Делчев од Соборен храм Свети Кирил и Методи до црквата Свети Никола. Партерно и хортикултурно уредување на Тетовското кале со изградба на спортско-рекреативна патека на потегот од местноста Колтук до Тетовското кале, како и целосна реконструкција на патот. Изградба на забавен детски парк и стрит воркаут парк и хортикултурно уредување на игралиштето пред црквата Свети Никола. Ова се само дел од проектите предвидени за овој дел на Тетово. Почитувани, да не им дозволиме нови 4 години на истите луѓе кои веќе два пати брутално ги изневерија очекувањата на тетовчани и даваа лажни ветувања. Затоа ве повикуваме да донесете вистинска одлука за себе, за своите семејства, за иднината на Тетово. Тетово е за нова иднина, која создава и носи промени и проекти.